Општина Охрид избра градежна фирма која ќе ги руши дивоградбите, но нивниот точен број и понатаму останува енигма за јавноста. И покрај инсистирањето од наша страна, општината не соопштува колку лица досега добиле решенија да ги урнат дивоградбите до септември, бидејќи велат нивниот број секојдневно варира. Општината избра економски оператор за рушење на дивоградбите, кој ги исполнува условите и критериумите пропишани во објавата и испратено е известување до истиот. Наредната седмица се очекува да се склучи договор со избраниот економски оператор. Во овој момент нашиот одговор е дека инспекциските служби постојано се на терен. Бројот на предмети со утврдени отстапувања од законот за градба секојдневно варира и не можеме да соопштиме точна бројка на издадени решенија за отстранување на бесправно изградени објекти. Фирмата, чие име е се уште непознато, според акцискиот план ќе ги руши сите објекти кои добиле решенија за уривање, меѓу кои и десетината угостителски платформи од потегот Мизо до Свети Наум, но и двата објекти на советникот Усеини, за кои тој вчера рече дека не добил решенија за уривање. За двата објекти надлежниот градежен инспектор има направено записници и издадено е решение за отстранување, бидејќи инвеститорот нема добиено дозвола за градење. Со овие објекти ќе се постапува согласно законските процедури за бесправно изградени објекти, велат од општина Охрид. Настрана од оние кои веќе имаат добиено решение за уривање до септември, според акцискиот план, со отстранување на останатиот дел бесправни градби, кои според последниот регистар беше околу 1000, ќе се постапи откако ќе се изработи оцената на влијанието врз културното и природното наследство, која пак треба да биде готова дури за 2 години, односно до средината на 2021 година.